Третата точка за која сакавме да ја известиме е продолжување на нашите активности во смисла на пошумување, акциите за пошумување кои ќе ги организираме во недела на 6 и следната недела на 13 март. Во насока на одржување на континуитетот на ваквите акции кои што имавме одлично позитивно искуство од претходните пошумувања, повторно ги повикуваме граѓаните да земат учество во ваква благородна акција за сите нас. Овој пат повторно ќе се засадува на ридот на кај манастирот Свети 40 Маченици на Кркрдаш. За таа намена обезбедени се садници, обезбеден е алат, оброк, како и превоз за сите заинтересирани граѓани за пошумувањето. Превозот ќе биде како и минатите пати, во 11 часот ќе биде организиран на две локации, пред Верово, Нова Битола и пред хотел Епинал. Значи, поаѓањето е во 11 часот. И сакам да напоменам дека ова акција и предходните акции се во рамките на проектот Граѓанска вклученост за решавање на проблемите во животната средина, кој е поддржан од проектот на УСЕ за отворено општество преку Фондацијата за отворено општество Македонија.